Утрински стихови од Библијата. 2 јули. Држете се за Божјата сила. Освен ако прибегне кон заштитата моја, исклучи мир со мене, тогаш нека склучи мир со мене. Исаија 27:5. Енох беше човек со силен и високо развиен ум и широко знаење. Тој беше почестен со посебни откровенија од Бога, а сепак, бидејќи беше во постојана заедница со небото и бидејќи свеста за божествената величина и совршенство постојано му беа пред очи, тој беше еден од најпонизните помеѓу луѓето. Колку поблиска беше неговата врска со Бога, толку подлабоко беше чувството за сопствена слабост и несовршеност. Вознемирен од растечката расипаност на безбожните и уплашен дека нивното неверство може да го ослаби неговото почитување кон Бога, Енох избегнуваше постојано дружење со нив и поминуваше доста време во осаменост, оддавајќи се на размислување и молитва. На тој начин, тој чекаше пред Господа, барајќи појасно знаење за неговата волја, за да може да ја изврши. За него, молитвата беше како дишење на душата. Тој живееше во самата атмосфера на небото. Комуницирајќи така со Бога, Енох се повеќе и повеќе го одразуваше божествениот лик. Неговото лице зрачеше со света светлина, со светлината што свети од лицето на Исус. Кога се враќаше од овие божествени средби, дури и безбожните со восхит го гледаа небесниот отпечаток на неговото лице. Секој што поради Божиот укор ќе ја понизи душата со признавање и покаяние, како што го направи тоа Давид, може да биде сигурен дека има надеж за него. Секој што со вера ќе ги прифати Божиите ветувања, ќе најде прошка. Господ никогаш нема да отфрли ниту една вистински покајничка душа. Тој го дал ова ветување: нека се држи за мојата сила и ќе склучи мир со мене.